Од притворското оделение во Шутка, актерот Владо Јавановски да биде префрлен во домашен притвор или да му се одреди поблага мерка, побара вишиот јавен обвинител Јово Цветановски. За разлика од обвинителството за организиран криминал, вишото обвинителство смета дека мерката притвор е строга за него. Во иста насока на јавна седница во апелација аргументира и адвокатите на Јавановски. Според бранителот Дончо Наков, политички мотиви има кај судиите кои определуваат притвор, а не кај обвинетите. Треба да биде забрането да се користи терминот политичка мотивираност во оваа фаза. Сметам дека е време да почне да не се почитуваат ваквите решенија. Барањето за притвор е слично и за другите решенија. Ова се само празни реченици. Но за разлика од поблагите мерки за Јовановски, вишото обвинителство аргументираше дека треба да останат притворите за некогашниот шеф на Собраниското обезбедување Горан Ѓошевски и екс-началникот за превенција Оливер Поповски. Во оваа фаза од постапката потребно да се сослушаат сведоци останати осомничени и поради тоа има опасност да влијае на сведоци или врзосомничени. Не постојат основи за замена на казната за ова кривично дело. Главните аргументи за да се укинат притворите се угледот и функциите кои ги имале осомничените пред да завршат во Шутка. На јавна седница пред апелацијските судии утре ќе аргументираат и адвокатите на разузнавачот Мунир Пепич и екс-началникот Душко Лазаров. До апелацијскиот суд пристигнале 18 жалби против продолжување на притворите на осомничените за терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста, поврзани со настаните од 27 април. Поминати се повеќе од 10 дена откако кривичниот совет на Скопска единица им го продолжи притворот за 23 лица, меѓу кои поранешниот министер за внатрешни Митко Чавков, организаторите на протестите за заедничка Македонија Борис Дамовски, Игор Дурловски, Богдан Илиевски и на пратениците Крсто Муковски, Сашо Василевски и Любен Арнаудов.